Почитувани, Димитар Ковачевски да не се крие зад Ахмети, Османи и Груби. Да излезе и да каже кој од двата предлога кои ги даде ВМРО-ДПМНЕ за него е прифатлив. Доколку Ковачевски не се изјасни кој од двата предлога за него е прифатлив, нема потреба од никакви понатамошни разговори помеѓу ВМРО-ДПМНЕ и СДС. Ако Ковачевски се изјасни и прифати еден од двата предлога, тогаш следен чекор е нова лидерска средба. Без да има конкретен одговор, ВМРО-ДПМНЕ не мрда со прст. Предлозите се јасни. Првиот предлог опфаќа формирање на преодна влада без ДУИ и уставни измени со одложено дејство. А вториот предлог предвидува брзи избори оваа есен, а потоа идната опозиција да ја поддржи власта во барање на гаранција од институциите на ЕУ за македонскиот многувековен идентитет, барање на финансиска помош од Европската комисија и барање Бугарија да имплементира барем три пресуди на Европскиот суд за човекови права за правата на македонците. И двата предлога значат забрзана интеграција со заштитен идентитет. Со евентуално неприфаќање на еден од двата предлога, СДС ќе покажат и докажат дека тие не се за ЕУ, туку за власт со ДУИ, за да продолжат да прават криминал уште некој месец повеќе. Време е СДС да се одлучи. Ајде, Ковачевски, охрабри се. Не се плаши од ДУИ. ВМРО-ДПМНЕ е гарант и за патот кон Европската Унија и за македонските интереси. Ви благодарам. Прашања? Благодарам.